Госпоѓа Шекеринска, ќе се обидам да повторам што вие велите. Фатен е некој во истражна постапка што е на сам почеток во странство и тој изјавил дека имал намера да носи пари во готовина во Република Македонија. Нити ги донел, нити е граѓанин на Република Македонија. И вие викате, што чекате вие? Прво, не ги донеле парите во Македонија. А ако ги донеселе, ве уверувам, ќе бил фатен на граница, како што претходно сами кажавте, сме фатиле многу други случаи. Значи, хипотетичко е прашањето и сега на хипотетичко прашање за некој што е странски државјанин и што дал само изјава дека имал намера, вие велите, кај е вашата одговорност да постапите? Ќе постапиме ако се обидел човекот да ги донесе парите во готовина и ако се обидел да пренесе готовина повеќе од што дозволуваат законите во Република Македонија, ќе бил фатен како што и многу други беа фатени, ве уверувам. Тоа е одговорот на вашето второ прашање. Значи, ако дошол, ќе си следела постапка на царина, царината е надлежна, не МВР, да ви објаснам исто така, и ќе бил фатен како и сите други што ги цитиравте дека биле фатени. Но овде се работи за изјава на странски државјанин дека имал намера да прави нешто и ние како институции што треба да направиме во таа ситуација и како да постапиме според вас. Значи, ќе постапиме и постапуваме тогаш кога се случуваат работите и тогаш се фаќаат на граница луѓето ако се обиделе да пренесат кеш или пак преку банките ако се обидат нелегална трансакција. Значи, ве молам, институциите не може да постапуваат на база на изјава на странски државјанин дадена во истражна постапка дека имал намера нешто да прави.